Сите граѓани кои што сакаат да закажат средба со председателот можат да се обратат на некој од нашите телефонски броеви, како и да ни испратат порака на нашата електронска адреса. И би било полезно доколку при поднесувањето на барањето за средба наведат која е темата за која што сакаат да имаат средба кај председателот, бидејќи тоа ќе им помогне на нашите колеги кои што работат во кабинетот на председателот да истражат и да проверат темата и да видат дали можеби се работи за средба кај председателот на државата или можеби е средба која што треба да се одржи со некој од советниците во кабинетот согласно на надлежностите кои што ги има нашата институција.